Согласно Законот за пензиско и инвалидско осигурување, заклучно до 31 декември 2008 година, осигуреник кој што бил во работен однос, меѓутоа обврзникот, односно работодавачот, не ги исплатил придонесите за пензиско и инвалидско осигурување, осигуреникот може сам да изврши плаќање на придонесите за пензиско и инвалидско осигурување. Ова право осигуреникот може да го оствари со претходно поднесено барање до Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Врз основа на поднесеното барање, фондот донесува решение доколку утврди дека се исполнети следните услови. Доколку осигуреникот бил осигуран во задолжително социјално осигурување, заклучно со 31 декември 2008 година, придонесите за пензиско и инвалидско осигурување не се платени или не се во целост платени, тоа се утврдува врз основа на записник од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување и доколку фирмата не е активна, односно е избришана од регистрите на Централниот регистар на Република Северна Македонија.